Значи, ако куцнете во search со кирилица „што кажав во 2001-ва“, ќе ви излезе мојот говор при почетокот на промената на Уставот по повод рамковната капитулација во Охрид. А ако куцнете на кирилица исто во search „што кажав во 1997-ма“, ќе ви излезе мојот говор како студент во парламентот. Така што ќе можете да оформите едно, како да речам, една ориентација основна за таа прва декада и насилната промена на уставното уредување на Македонија. Но да спомнавте и книгата „За нас“, ако ја прочитате и книгата, во неа имате многу детали, имате како се случуваше промената, ги имате расправиите во собрание, од кои за жал немам видео материјал. Ова што ќе го видите, што кажав во 2001-ва, е практично материјал кој што е снимен аматерски на ВХС од мојот брат дома, од преносот на МТВ. Значи, за жал, Македонската телевизија не ги сочува материјалите и многу сум љут на таа тема, но тој покажува еден организиран напор да се избрише сеќавањето на тоа време.